Гостиварецот Кимет Јусуфи, доктор по физика, е меѓу најуспешните млади научници за 2020. Признанието годинава се воведува за прв пат во земјава, под покровителство на претседателот Стево Пендаровски, со мотото „Успешни млади“. Претседателот го додели на истакнати млади луѓе во областа на општествени, природно-математички, медицински науки, млади иноватори, таленти и успешни млади со попреченост. Јусуфи својата научна дејност ја насочува на проблеми поврзани со Хикингово зрачење, егзактни решенија за црни дупки, рефлексија на светлина во гравитационо поле и така натаму. Работи како професор по физика во Гостиварската гимназија, а од пред неколку дена е избран за доцент на Универзитетот во Тетово. Чувството е прекрасно кога научната работа ќе се цени од професори, академици и научници во земјата, па дури и надвор. Поле на истражување, мое поле истражување е физиката. Интересно што ние живееме во време каде имаме слика на една црна дупка. Тоа е прекрасно за науката, овозможува нови патеки и за сите млади научници. Сакам да кажам дека оваа награда ќе има големо влијание врз мене. Нормално ќе биде еден импулс повеќе јас да продолжувам со научна кариера, за нови истражувања, нови резултати во науката. Нашите очекувања се дека проектот суштински ќе придонесе кон вреднување на трудот и знаењето на младите и ќе ја креативци и ќе ги охрабри понатаму да го развиваат својот талент. Проектот е замислен и да овозможи подобра комуникација и соработка помеѓу младите од различни области и да испровоцира нова динамика во продукцијата на идеи и проекти. Признанието „Успешни млади“, освен гостиварецот Јусуфи, го добија Анастас Вангели, Борче Арсов, Моника Ѓоргиева, Весна Бачева, Ангела Бушеска, Ардијан Шабани и Симона Димковска.